Само за вас, од 25 ноември до 8 декември, купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Димена печеница Пекабеско, 359 денари, плюс 150 поени. Пелистерка кола 2 литра, 39 денари, плюс 70 поени. Дезодоранс Дав, 150 милилитри, 99 денари, плюс 50 поени на вашата Поен Плюс картичка. Една картичка, безброј привилегии. Тинекс.